Të nderuar mysafir, të nderuar poet, të nderuar strugan, mirë se erdhët në edicionin e 62 të manifestimit Ura. Poeti në kërkim të fjalëve të duhura për poezinë e tij, nga gjuha e tij lëshon vetëm ato që rezonojnë me zemrën e tij. Duke frymëzuar fjalët me emocione, ai krijon një gjuhë të re, gjuhën sensuale. Chers invités, chers poètes, chers citoyens de Struga, bienvenue à la 72e édition de la manifestation Pont. Le poète, à la recherche de mots justes pour son poème, ne libère de sa langue que ce qui résonne avec son cœur. En insufflant des émotions aux mots, il crée, à travers le poème, un nouveau langage évocateur de sentiments. Манифестацијата Мостови ја започнуваме со оддавање должна почит на лауреатот, добитник на Златниот венец на Струшките вечери на поезијата за 2023 година, македонскиот поет Влада Урошевиќ. Ја повикувам председателката на управниот одбор на Струшките вечери на поезијата Елизабета Шелева да го додели Златниот венец. We open the Bridges ceremony by paying our due respect to our laureate, the recipient of the Golden Wreath of the Struga Poetry Evenings for 2023, the Macedonian poet Vlada Urošević. We invite the president of the managing board of the Struga Poetry Evenings, Elizabeta Šeleva, to present him with the Golden Wreath. Почитувани, наградата Браќа Миладиновци се доделува уште од самите почетоци на Струшките вечери на поезијата, како признание за најдобра поетска книга помеѓу две фестивалски изданија и представува најголема национална награда за поетско твораштво. Оваа година честа да ја понесе наградата му припадна на поетот Димитар Башевски за поетската збирка Дни, години. Го поканувам председателот на жири комисијата Веле Смилевски да ја додели наградата. Të nderuar, çmimi i vëllezrit Miladinovci ndahet që nga fillimi i mbrëmjeve strugane të poezisë, si mirënjohje për librin më të mirë poetik ndërmjet dy edicioneve të festivalit, dhe është çmimi më i madh nacional për krijimtari poetike. Këtë vit, nderin e marrjes së çmimit e ka pasur poeti Dimitar Bashevski për përmbledhjen poetike Ditë, vite. Ftoj kryetarin e jurisë Vele Smilevski që ta ndaj çmimin. Струшките вечери на поезијата, заедно со УНЕСКО како покровител, ја доделуваат наградата Мостови на Струга за најдобра дебитантска поетска збирка. Оваа година честа да ја понесе наградата му припадна на поетот Гевин Бредли од Ирска. Наградата ќе ја додели директорот на Струшките вечери на поезијата Тодорче Тасески. The Struga Poetry Evenings, together with UNESCO as a sponsor, awards the Bridges of Struga Award
to the best debut book of poetry. This year, the honor of receiving this award is bestowed upon the poet Gavin Bradley from Ireland. The award will be presented by the director of the Struga Poetry Evenings, Todor Chetasevsky. Го покануваме Влада Орошевиќ, лауреатот на Струшките вечери на поезијата за 2023 година, да го отвори поетското читање. Втоим Влада Урошевичин, лауреат и нембръмјеве струганета поезис, првитин 2023 пред хапур ледзимин поетик. Добро вечер. Аргонаути. Имаше долги расправи околу квалитетот на дрвото, височината на оградата околу чунот, должината на веслата. Неколку пати мораше да се почне од почеток. Штиците не беа добро одлежани, не налегнуваа добро, рабовите се виткаа. Погодно годишно време за пловење веќе се доближуваше, подготовките течеа премногу бавно, имаше недоразбирања околу плаќањата, се шираа разни гласови за бесмисленоста на потфатот, бадијалџиите што го гледаа растењето на трупот изнесуваа безброј забелешки. По пристанишните крчми течеа бескрајни распрашувања за правците на ветровите, за морските струи, податоците околу обичаите на крајбрежните народи беа противречни, се беше нејасно, белината на картите не се пополнуваше. Им немаше крај на подготовките, чаденото месо се расипуваше, тулумите за вода не беа добро штавени, трговците се обидуваа да подметат стока што им заостанала по складовите. Имаше надмудрувања, недоразбирања, несполуки. Дури ни пророштвата не се совпаѓаа помеѓу себе. Беше здодевен тој труд, премногу луѓе се замешуваа, секој даваше свое мислење. Толку ситни нешта остануваа незавршени, немаше одговорност, првобитниот занес спласнуваше. Но бродот никна. И кога дружината седна, кога се затегнаа јажињата, кога застенка дрвото, кога пената прсна пред клунот, знаеја, има мигови кога се конечно добива својата вредност и кога заблудата и онаа најлудата е единствен пат кон чудата. Agronauts. There were long debates about the quality of wood, the height of the rail about the boat, the length of the oars. Several times we had to begin again. The planks were not well matured.
would not fit in well, the edges curved upward. The sailing season was approaching. The preparation went too slow. There were confusions about payments, various rumors spread about the absurdity of the voyage. The idlers who watched the construction of the hull came up with numerous remarks. In the inns around the port, endless questions were asked about wind directions, sea currents. The data on the customs of the coastal peoples was contradictory. Everything was unclear. The white patches on the maps couldn't be filled in. There was no end to the preparations. The smoked meat went bad. The water skins were not well tanned. The tradesmen tried to sell us expired goods from their storehouses. There were tensions, disagreements, squabbles. Even the prophecies were incompatible with one another. All that effort was tiresome. Too many people were involved. Everyone gave his personal opinion. Too many little things remained unresolved. No one was found responsible. The initial excitement waned. Yet, the ship was finished. And when the companions got on it, when the ropes were tightened, when the wood squeaked, when the foam churned at the bow, they knew. There are moments when everything gets its value eventually. And when all false premise, even the most far-fetched, is the only path to the miracles. Гевин Бредли, Ирска, добитник на наградата Мостови на Струга за 2023 година. Bradley, Ireland, recipient of the Bridges of Struga Award for 2023. Going home. When Heaney flew for the first time and looked down, he saw his patchwork quilt of greens nourished by the rain, a home comfort, something stitched by his grandmother, passed down with care for his own children to hold. Now, flying home again, the prairies without snow seem strange, makes for the look of an interrupted lover caught in some stranger's bed and clutching at slipping sheets, their canola out for God and everyone to see. Perhaps through a window, a white bird in the distance. It seems so small, but I am small also. Why here no patchwork quilt, he says. I know this one, because this land wasn't made by my grandmother. He nods and becomes sky once more. Gurmahagit. Враќање дома. Кога Хини летал за прв пат, погледнал надолу и си го видел стариот крпен јорган, зашиен од зеленила нахранети од дождот. Прекривка сошиена од баба му, спомен за удобствата на домот и драгоцена оставина за внуците, што и неговите деца ќе си ја чуваат. Сега, летајќи на кај дома, прериите без снег му се чинат чудни. Гледани одгоре, наликуваат на збунет љубовник кој, затекнат во туѓ кревет, попусто ги граба чаршафите што му се лизгаат, а репката е голо наличена да ја видат сите, па дури и Бог. Низ прозорецот гледам бела птица во далечината. Малечка е, чина малечка колку мене. Овде, оти го нема крпениот јорган, прашува. Го знам одговорот, бидејќи баба ми не ја создала земјата. Кимнува со главата и повторно постанува небо. Димитар Башевски, Северна Македонија,
Добитник на наградата Браќа Миладиновци за најдобра книга помеѓу две фестивалски изданија на Струшките вечери на поезијата. Dimitar Bachevski, Macédoine du Nord, lauréat du prix Frères Miladinovci pour le meilleur livre entre deux éditions du Festival de soirées poétiques de Struga. Патот. Тој стигна до некаде и застана, како на нешто да се сети. И сега се врати назад. Се враќаше загледан по долгиот пат, се загледуваше во излоканото на патот, во дупките, а потоа со искинатици од својата кошула, со чорапите, со шалот и дури со капата, ги затинаше дупките и излоканите места. Кога се стемни, го видоа седнат на еден камен, како работник исцрпен од залудна работа. Alexis Bernot, Francia. Alexis Bernot, France. This poem was first written in English for the 74th birthday of my late friend Sam Hamill. Ова песна е преведена Buvant au за couchant. 74-тиот роден ден на Ce мојот soir, пријател. nous sommes encore sous et je nous imagine en France, en Dordogne, au couchant. Nous buvons un verre de rouge au bord de la rivière. Je te parle d'Augiéras que tu ne connais pas. Je nous imagine encore en Bretagne cette fois, où je commence à vivre, où tu ne viendras pas. C'est toujours le couchant, la plage de Montsarac, et les oies bernaches crient derrière l'horizon. Et j'imagine encore, comme nous buvons trop, tous ces lieux magnifiques où nous ne serons pas, parce que ta santé ne le permettra pas, que la réalité, ça ne marche pas comme ça. Je nous imagine comme des gosses dans le noir, qui s'inventent des mondes et se disent des histoires pour ne pas s'endormir, portés aux confins du rêve sur les plumes de leur chuchotement, tandis qu'ils se promettent de ne jamais vieillir. Пиење на зајди сонце за Сем Хемил, за неговиот 74-ти роден ден. Вечерва сме повторно пијани и не замислувам во Франција, во Дордоња, на зајди сонце. Пиеме по една чаша црвено покрај реката. Ти зборувам за Augiéras, кој ти не го познаваш. Повторно не замислувам во Бретања овој пат, каде што почнувам да живеам, каде што ти нема да дојдеш. Се уште е зајди сонце, плажата Монсарак и канадските гуски фрескаат зад хоризонтот. И уште замислувам како пиеме премногу сите оние убави места каде што нема да бидеме, бидејќи твоето здравје нема да го дозволи тоа. Реалноста не функционира така. Не замислувам како деца во темнината, кои измислуваат светови и си раскажуваат приказни, за да не заспијат. Однесени до работ на светот, на пердувите на нивните шепотења, додека си ветуваат дека никогаш нема да остарат. Zoran Ančevski, Severna Makedonija. Zoran Ančevski, North Macedonia. Загубен свет. Најпрво со поглед Сал го збираа бериќетот, стежнат од живот по полињата плодни. Планините им испраќаа среќни насмевки, а пророците им предскажуваа бистри погледи.
Пото рацете им стана остри српови, што откос по откос збира зрело снопје и го редеа на гумно со стамен стожер. Цупка околу него ситни ора на радоста. Најназад поведо војни од ситост и пакост. Тараците им се сторија сабии и анџари. Си сечеа глави, си набиваа души на колец, презираа соузи, со милоста ја сотреа братска. Секна љубовта, придојде омразата, што како зараза грозна стави крај на тој свет, во кој и планините потонаа од срам и мака, а пророците сведнаа глава пред гневот Божји и ко збунети компаси далдисаа безглаво по страните на светот. Благодарам. Милутин Ѓуричковиќ, Србија. Милутин Ѓуричковиќ, Срби. Nepoznate reči. Na dnu neba, na vrhu jezika, kriješ svoje rime. Ne dopiru do njih ni gusti sjaj, ni velike zime. Nežne ravnice čekaju ponovo da ti se vratim. Javljaš se povremeno rečima svojim nepoznatim. Hvala. Непознати зборови. На дното од небото, на врвот од јазикот, ги криеш своите рими. Не допираат до нив ни густиот сјај, ни големите зими. Нежните рамници чекаат да ти се вратам пак. Со зборовите своји, непознати повремено, даваш знак. Иван Джепаровски, Северна Македонија. Иван Джепаровски, North Macedonia. Добро вечер. Јаболко отаде системот. Рајот е парк во кој може да останат само животните, не и луѓето. Хегел, филозофија на историјата. Во пеколот, седнати со Apple лаптопи врз колената, наполно неочекувано, Хегел копнее да биде Ниче, а Ниче пак да биде Хегел. Во чистилиштето и двајцата сосем ненужно исти маки имаат, а во рајот нема ни систем, ни урнисување на системот, само ева на заминување со своето јаболко, веќе гризнато од Адам. Благодарам. Бесник Цамај, Косово, Македонија, Швајцарија. Извинете. Бесник Цамај, Косов, Звицер. Mirëmbrëma. Vale pshëretimash. Në dhe të huaj tym, e në dheun tim mjegull. Koh kur qënd han petula me çokolat mbrenda. Të mjerët nuk e din se ka me mbyt. Si ves vuajtjesh brenga flak, neuronet e dashnis në erë, buzët plasin. Durimi puth e pikën, kanga mbushet lumë. Në rjedh lundrojmë pa vela, në qaste rruga thehet, e kthehet në vale pshëretimash. Djalli e martë, po ndroj kahe.
Оро на воздишки, во тугина чат, во мојата земја магла. Време кога кучињата јадат мекици полни со чоколадо. Бедници, не знаат дека ги убива. Како роса на страдања, пламената грижа невроните на љубовта во ветерот, усните испукани, трпението ја бакнува епиката, песната се пени како река. На течението пловиме без зедра, од време на време патот се ломи и во ора на воздишки. Ѓавол да го носи, минувам насока. Славе Ѓорго Димовски, Северна Македонија. Славе Жоржо Димовски, Macédoine du Nord. Данте се враќа од пеколот. Данте е црн облак, покрива пола планета. Данте е згрчен порој, поплавува пола планета. Данте е карпа, се руши врз бреновите морски. Данте е сениште, го влече трајниот мрак. Данте е апокалиптичен издив на Јован Богослов. Данте се враќа од пеколот со огнен здив. Данте в миг ќе избрише се. Данте се враќа. Данте пристигнува. Данте не целува. Данте не прегрнува. Данте не потиштува. Данте не гори. О огну, о Јован Богослов. Благодарам. Снежана Стојчевска, Северна Македонија. Снежана Стојчевска, North Macedonia. Празно место. Околу трпезариската маса има 4 стола. Накрсно седиме. Мајка ми спроти брат ми, јас спроти татко ми. Таква е и конекцијата на татко ќерка, на мајка син. Со време, брат ми се одсели и на негово место сега седи син ми. Понекогаш, мајка ми му вели Влада на место Калин. Се почесто вели само сина, така е сигурна дека нема да сгреши. Откако татко ми не напушти, секој од нас јаде сам во различно време. Ако седнеме истовремено, ќе не боли недостигот што зјае од празното столче. Тројца сме, но тенџерето и мерката за ручек останаа за четворица. Храната што останува утредента ја давам на мачките. Го кревам капакот од тенџерето со пире и со лажица несвесно го делам на 4. Мајка ми го гледа крстот и се прекрстува, мислејки на 1/4 од нас која е на небото. Гонџа Озмен, Турција. Гонџа Озмен, Турчи. Göleyaz. Eski bir gölsem kuytuda, azaldıysam gün be gün, uzundur dindiysem, bitiverecekmiş olduysam, kök ver, kök ver, kök ver. Sonsuz bir girdapta uyuyorsam, örtük, sözün ve tenin altında, ağırsam kalbime, susa kaldıysam, dipte, derinde, ses ver, ses ver, ses ver. Düğüm düğümsem, yorulmuş yankıma başlayacaksa az sonra, dal ver, dal ver,
dal ver. Uzun bir zılgıtsam, beklemiş, gecikmiş, kekre. Ölüyorsam sicim sicim akmaktan, can ver, can ver, can ver. Karaysam şimdi kapkara kederden, kurum tutmuş, tükenmeye durmuşsam, bitkin düşmüşsem beklemekten, el ver, el ver, el ver. Тага за езерото. Ако сум старо езеро во длабочините, кој се смалува од ден на ден, долго и смирено, ќе бев завршено. Корени дај, корени дај, корени дај. Ако заспијам во бескраен вир, закопана под телото и зборот, ако сум товар за собственото срце, паднато ткиво, на дно, длабоко, глас дај, глас дај, глас дај. Ако сум во јазли и сплеткана, уморна од зјапање во моето ехо, ако со умот заминам кај што не можам, дури птиците се спремаат за полет, гранка дај, гранка дај, гранка дај. Ако сум долг пискот, очекуван, задоцнет, мрморлив, ако почне да ме снемува, нека протечам како коноп. Душа дај, душа дај, душа дај. Ако сум црна од тага, оцрнета прекриена со гранки, ако се исушам, исцедена од сето ова чекање, подај рака, подај рака, подај рака. Ја прекинуваме програмата за кратко, се враќаме набрзо.
Bela работа за 5 минути. Нищо. Дай му струя дай му. Сигурно? Ево ги, дойде.
Jaz do Trnapa. Do Trnapa. Kako? Odmah nisi stopljava. Odmah se stopljava. Ne, odlište malce samo. Rekao mi, ajde što malce. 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 Ajde što malce. Ajde ostalo. Struški večeri na poezijата od 24. do 28. август. Struški večeri na poezijата od 24. до 28. август.
Hvala.
Струшки вечери на поезијата од 24 до 28 август. Струшки вечери на поезијата од 24 до 28 август. Струшки вечери на поезијата од 24 до 28 август. Струшки вечери на поезијата од 24 до 28 август. Струшки вечери на поезијата од 24 до 28 август.
Struški вечери на поезијата од 24 до 28 август. Struški вечери на поезијата од 24 до 28 август. Продолжуваме со програмата. Весна Ацевска, Северна Македонија. Vesna Ацевска, Macédoine du Nord. Разгадка. Еден ден на планината ќе ја речам: о, моја сенко, а на водата: о, моја светлино. Планината од срам ќе се стутка во моите очи. Водата од радост ќе се гали низ моите прсти. Еден убав ден, она што скришум спие во сенките, својата сенка ќе ја спушти во мене, а она што ми се излева од ланките, ќе изгре од мракот на зениците. Но еден ден, во ден за паметење, онаму каде што замира планината, разгадката ќе се влее во приказните, полни со извишени надежни нерамнини, што ни ги заплиснуваат погледите. Катица Ќулавкова, Северна Македонија. Катица Ќулавкова, North Macedonia. Во отсуство на Катица Ќулавкова ќе ја прочитам нејзината песна. Скршени, набожни. Повеќе немаме слобода како некогаш што сме имале. Сме станале сенка на сенката на животот. Јазик кој се заборава од што не се зборува. Лишени од заблуди, од себе лишени, од магијата на првобитната радост лишени, од право на живот лишени, уморни од закани и од закони, од морање и од морали, од трпење и од трпение. Скршени, Господе, Божем неверни, а набожни, неповратно скршени, совршено скршени. Болни на смрт, шушкаме во зборовите. И сушеното лисје се рони дребно, сув, крш, крш. Адам Хоровиц, Велика Британија. Адам Хоровиц, Британија е маде. Orpheus in the download underworld. We make our disappearances day by day, absence speaking for absence through a waxed veil of leaf and seed pod. Territories are marked with a wing beat, the bounds of tenderness negotiated in magpie semaphore, as we are subsumed by books, magazines, downloads, DVDs, gewgaws, gizmos, all those pretty fig leaves bought to cover shame. The house is hollow, an echoing cave of certainties lost, where Persephone picks pomegranate seeds that catch in her teeth, spits them out and curses. Cats howl around her like furies after mice, scraps of paper, the dust born of silence, screwed into fists of guilt. The goddess cries for us to stay indoors. There is
majesty and certainty if you can stomach it. But I prefer the random melt of stars, waiting in the darkness for trees to bud, listening for the metallic scrape of growth as foxes slice the winter with their tongues and owls stamp prints of mice on frosty turf. I am walking the path away from home, a love song, bald, fetal in my hand. Follow me. I'll not look back. Thank you. Орвеј во подземниот интернет свет. Ние исчезнуваме од ден за ден. Отсуството зборува за отсуство преку восочен превес од лист и мешунка. Териториите се означуваат со замав на крилата. За границите на нежноста се дрдори како страчка додека сме преплавени со книги, списанија, преземања, DVD-а, тинтири, минтири, гаджети, сите тие убави смоковни листови купени за да се покрие срамот. Куќата е шуплива, пештера која ечи од изгубените известности, каде Персефона ги чепка семките од калинка, што и се заглавиле меѓу забите, ги плука и пцуе. Околу неа мачки завиваат како фурии во лов на глувци, парчиња хартија, прашината родена од тишината, стегнати во тупаници на вина. Божицата крека да останеме внатре. Има нешто величествено во сигурноста ако можеш да ја свариш. Но јас го предпочитам случајното претопување над звездите, чекањето во мракот дрвјата да расцутат, слушањето на металното звечење на растот, додека лисиците ја сечат зимата со јазиците, а бувовите удираат печати од глувци на замрзнатата почва. Чекорам по патеката подалеку од дома. Љубовна песна фетално склупчена во мојата дланка. Следи ме. Нема да гледам наназад. Христо Петрески, Северна Македонија. Христо Петрески, Macédoine du Nord. Добро вечер. Празно писмо. Нека Господ не дозволи ниту една буква да биде секогаш празна. Нека среќата не дозволи писмото да биде целосно празно. Затоа што во писмото ќе биде пораката за љубовта, но исто така најголемата парична награда и затворската казна. Некој испраќаше гласници и без брзи коњи. Другиот испраќаше гласници со тапани во рацете. Третиот испраќаше писари кои знаеја да ја искажат целата порака. Четвртиот испраќаше гулаби со пораки околу нивните тенки вратови. Но на кого да му испратам јас порака и во кое време од денот и ноќта? Ако не на неа, додека нејзиното тело немирно спие и ме сонува, или кога е отсутна во нејзините мисли, во прегратките на некој друг. О, блажени зборови, нека не патуваат подалеку од моиве усни. Ви благодарам. Желјка Авриќ, Србија. Желјка Авриќ, Србија. Reke i dalje teku. U nama protiču reke bez povratka. Njihove vode su mutne, obale uklete. Liče na naše savesti, uspavane, uzburkane. Izviru u maglama, talasaju nemirima, ulivaju u zaborave.
Mi čekamo na podignutim mostovima, a reke i dalje teku. U nama previru reke zabluda, penušaju strasti, ko vitla bujica, valovi prskaju suzama, korita ćute ravnodušnost, dubine prete tišinom, ribe se podsmevaju udici, davljenici hvataju za slamku, za vrat. Mi stojimo na suprotnim stranama, a reke i dalje teku. U nama promiču reke sećanja. Dani se nižu i mrse kao perle. Jutra se raduju buđenju, mesečina nesanici. U svakoj reči tražimo tajni znak. Ćutanja postavljaju pitanja. Šta je u kapi, na steni, pod vrbom, u viru? Mi dolazimo i odlazimo, a reke i dalje teku. Реките се уште течат. Во нас течат реки без враќање. Нивните води се матни, бреговите проколнати, личат на нашите совести, заспани, разбранувани, извираат во маглите, брануваат со немирите, се влеваат во заборавот. Ние чекаме на подигнатите мостови, а реките се уште течат. Во нас се прелеваат реките на заблудите, се пенат страстите, клокотат пороите, брановите прскаат со солзи, коритата се во тивка рамнодушност, длабочините се закануваат со тишина, рибите им се подсмеваат на јадиците, давениците ја фаќаат сламката за вратот. Ние стоиме на спротивните страни, а реките се уште течат. Во нас течат реки од спомени, деновите се нижат и се валкаат како бисери. Утрата му се радуваат на будењето, месечината на несоницата. Бараме таен знак во секој збор. Молчењето поставува прашања. Што има во капката на карпата под врвата во вирот? Ние доаѓаме и заминуваме, а реките се уште течат. Санде Стојчевски, Северна Македонија. Санде Стојчевски, Македонија Евериот. Пат. Дали оној кој што се расфрла со моќта или врз кората гребе тигарот што пламти во шумите на ноќта. Одгоре букви врнат полуосветлени зрна врз хартијата црна, па бива на таа нива да влече бразда прст, мани текел фарес. Затоа помни, сине мој, беше неизмерно тешко пак да се напише книга. Роза Бојанова, Бугарија. Роза Бојанова, Булгарија. Когато намеря смисъл, ще го опаковам като колет и ще го изпратя да обиколи света. Както питката на баба ми обикаляше нивицата си преди да я разчупи. И ще чакам да се върне. Ако го позная, той е. Може да е пораснал, може да се е смалил като старец, може да поиска да ми бъде спътник или да каже като отекчен любовник: не ме търси повече, няма смисъл.
Тогава ще се озърна и ще прегърна първия човек на улицата. Ти си бил, ще му кажа, смисълът на живота ми и ще го оплаша. От товара на тази отговорност ще се превие и ще ме изпусне. Кога ќе ја најдам смислата, ќе ја спакувам како пакет и ќе ја испратам да го обиколи светот, како што питата на баба ми ја обиколуваше својата нивичка пред да ја раскрши. И ќе чекам да се врати. Ако ја познам, таа е. Може би пораснала, може би се смалила како старица, може да посака да ми биде како сопатник или да каже како здодевен љубовник: не барај ме повеќе, нема смисла. Тогаш ќе се обзрнам и ќе го прегрнам првиот човек на улицата. Ти си бил, ќе му речам, смислата на мојот живот. И ќе го исплашам. Од тежината на таа одговорност ќе се свитка и ќе ме испушти. Birgit Krajpe, Германија. Birgit Krajpe, Germany. Fortuna Primigenia, which is the name of an ancient oracle site. Ich bin überall. Du kannst mich immer fragen. Ich bin in jeder Pflanze, jedem Stein. All der Trost, mein Architekt, ich steig mein Leben lang die Stufen, die ich nicht sehen kann und nicht die Hufe, Stiefel, Kiesel über mir und nicht, wie sich hoch oben Steine lockern, im fliehenden Dach, im Haus, an dessen Treppen du schwindlig stehst und dessen Ein- und Ausgang du nicht kennst, das mit mir wächst und fällt und wächst. Wärme wieder. Ist das noch Sonne oder schon Feuer wieder? Duft? Ich klettere, wachse langsam, Stufen hoch, die nach den Seiten auseinanderstreben. Nachts siehst du mich beinahe. Ich bin der Wind, der durch die eingestürzten Korridore geht. Ich bin die Luft, der Zug, der Wahn in deinen Räumen, der helle, dunkle Rand des wachen Grübelns. Und deine Träume reißen meinen langsamen Wuchs, mein Klettern unverhofft hoch. Ich bin der Tau am Morgen auf der tiefen Wiese. Ich bin der Honig, der aus den Olivenbäumen fließt. Ich bin das Wunder, bitter, das du siehst. Danke. Fortuna Примигенија. Насекаде сум. Секогаш можеш да ме прашаш. Јас сум во секоја билка, во секој камен. Сета таа утеха. Архитекту мој, цел живот се качувам по скалите што не можам да ги видам, ниту пак копитата, чизмите, чаколот над мене, ниту да видам како се олабавуваат камењата горе во покривот што бега, во куќата на чии скали стоиш зашеметен и чии влез и излез не го познаваш, која расте со мене и паѓа и расте. Топлина, повторно. Дали е тоа се уште сонцето или е веќе оган? Повторно мирис. Се качувам. Растам бавно. По скалилата што се двојат на страните, но ќе ме гледаш. Без малку, јас сум ветрот што минува низ срушените коридори. Јас сум воздухот, провевот и лудилото во твоите соби. Светлиот темен раб на будното размислување и твоите сни кои ги раскинуваат мојот бавен раст, моето искачување,
неочекувано високо. Јас сум росата, наутро на длабоката ливада. Јас сум медот што тече од маслините. Јас сум чудото, горливо што го гледаш. Ресул Шабани, Северна Македонија. Ресул Шабани, Македонија, Евериот. Përshjatje 3 ditë para vjeshte. Derisa unë ngrys ditë të vjedhështën e vakët të këmbe e urës ujit, urës me drasa të qara, prej marrëzie, prej mërie, gjelozie, urës me parmak dafine, prej mirësie, prej bukurie, dashurie, mbi të cilën shkel këmba jote e bukur, në të cilën noton krahu yt flutur, ti shpërndan mjegullën e dendur për portretit tim të venitur. Po ti, siren vale, zanë dalge, or liqeni, ti nuse nuri, nuse syri, nuse zhuri, shkërko në varfërin time më të varfër se varfëria, derisa ti mbjell lule borë në shpirtin tim të shkretuar, sjell flat pranvere në vjeshtën time të vënuar. Unë s'jam i Zotit të falë, as një ëndër për të ndëruar, as një shpresë për të shpresuar. Vesh një tuf rezesh që as dritën se ndryqojnë, as terrin se zbardhëllojnë, dhe një qëri të ndezë me lutje shënmëris, syri kuq mos të shoh, syri keq i dashuris. Размислување 3 дена пред есента. Додека јас го поминувам лакиот ден, кај подножието на мостот од вода, мостот со изветвени штици од лудост, од омраза, од љубомора, мостот со ограда од ловорика, од добрина, од убавина. Љубовта на која гази твојата убава нога, под која плива твојата пердув рака, ти ја растураш густата магла од мојот свенат портрет. Туку ти, сирено од далга, езерска самовила, ти невеста од светлост, невеста од тага, невеста од пламен, што бараш во мојата сиромаштија, посиромашна од сиромаштијата, додека ти ја садиш темјанушката во мојата опустошена душа, додека ти носиш пролетен веј во мојата задоцнета есен, јас не сум кадар да ти подарам ниту сон да го сонуваш, ниту надеж да му се радуваш. Само буќат зраци, кои што ниту светлината ја осветлуваат, ниту ноќта ја разденуваат, и свеќа да запалат при Света Марија, од лошото око да те чува, од лошото око на љубомората. Chema Paz Gago, Španija. Chema Paz Gago, Spain. His poem is dedicated Ova pesma je posvetena na Spanish woman football team, španskiот ženski fudbalski tim koji se šampioni na svetот. Descubrí en la profundidad de tus ojos el brillo negrísimo, la profundidad de tus palabras. Sonreíste y hablaste con un extraño lenguaje y me atrajiste hacia el interior de tu cuerpo resplandeciente. Tu belleza enigmática me fascinaba de una nueva forma, invitándome a aquel viaje inesperado a través de tus ojos, de la noche y de tu piel. Penetré en tu corazón que me envolvió con su claridad radiante. Buceaba por tu sangre, besando toda la piel de tu alma, tus ojos y tus palabras. Gipronajdov.
Ги пронајдов во длабочината на твоите очи, најцрниот сјај, длабочината на твоите зборови. Се насмевна и проговори на чуден јазик и ме привлече кон внатрешнината на твоето блескаво тело. Твојата загадочна убавина ме пленеше на поинаков начин. Ме канеше на неочекуваното патување низ твоите очи, ноќта и твојата кожа. Продрев до твоето срце. Та ме обви со неговата светла јаснотија. Се нурнав во твојата крв. Ја бакнував сета кожа од твојата душа, твоите очи и твоите зборови. Николина Андова Шопова, Северна Македонија. Николина Андова Шопова, Нов Македонија. Патувам. Патувам. И најчесто ги менувам улогите. Си мислам како би било да сум жената што седи спроти мене, со филигрански брош на блузата. Како би живеела, каде ли би одела, кому би му се враќала. Или да сум оној задреман човек со калливи чевли и чешел во джебот од старото палто. Или пак да живеам во трошната куќа со јагленосани прозорци која штоту која одминавме. Или во онаа подолу со петунии на балконот, со истрижаната зеленика и празната лулашка на тремот. Или да сум непрегнатиот сончоглед во полето, што не дочекува со ситен дожд по стаклата. Или пак кучето скитник што лае по автобусот и кој знае зошто тажно гледа по него. И секогаш по ваквите патувања се враќам со умножени животи, врзани во јазли во волнена бројаница. И никогаш не знам кој е првиот, а кој последниот. Каде почнувам јас, а каде другиот. Благодарам. Павле Горановиќ, Црна Гора. Павле Горановиќ, Мали Зи. Изгубljeni рукописи. Не крием, пишем неистините редови. Поступак се понавља из текста у текст. Но, гдјекад се може најći и на стихове sa zabrinjavajućom mjerom istine. Nedavno sam, tražeći sasvim druge redove, među rijetkim rukopisima, pronašao i sljedeće riječi. Najznačajniji gradovi su oni koji su već pokopani, ne vrijedi osnivati nove. Najbolji jezici su izumrli, ne vrijedi bolje osmišljavati. Najpoštovanije škole su se nalazile u sada već zapuštenim vrtovima. Najzanimljiviji rukopisi su izgubljeni. Vrijedi ih otkriti. Nama, preživjelim članovima Vavilonske biblioteke. Hvala. Изгубени ракописи. Не кријам, пишувам невистините измамнички редови. Постапката се повторува од текст во текст, но понекогаш може да се најде и на стихови со загрижувачка мера на вистината. Неодамна, барајќи сосем различни текстови помеѓу ретките ракописи, ги пронајдов и следниве зборови. Најзначајни градови се оние што се веќе закопани. Не вреде да се основаат нови. Најдобрите јазици се изумрени. Не вреди да се осмислуваат подобри.
Најпочитуваните школи се наоѓале во сега веќе запуштени градини. Најинтересните ракописи се изгубени. Вреди да се откријат за нас, преживеаните членови на Вавилонската библиотека. Никола Маджиров, Северна Македонија. Nicolas Magirov, Macédoine du Nord. Добра вечер. Прекрасното летно заноќување. Така изгледа прекрасното летно заноќување. Прелюбницата излегува на балконот во свилена ношница, трепетот на звездите што го пропушта. Гранче паѓа од клунот на птицата што заспива пред да го изгради домот. Еден војник го спушта државното знаме со писмо од мајка му во джебот. И атомските проби во утробата на земјата тајно ги оживуваат мртвите. Некој во мигот тивко ги толкува византиските неуми, други преправа екзодусите на балканските и граѓански војни во име на универзалните вистини. Во фабричките дворови спијат статуите на учесниците во поништените револуции, врз складните гробови, пластичните цвеќења ја губат бојата, а обичните формата и ова спокојство на мртвите од кои сме се простиле, не е наше. Во селото со 3 осветлени прозорци, една бајачка ги предведува само оздравувањата, не и заболувањата. Брановите изфрлаат шишиња цело море што можат да го впијат во себе. Стрелката од знакот за задолжителен правец покажува кон Бог. Рибарот откинува парче од небото фрлајќи јадицата кон реката. Сиромашно дете ја бара малата мечка и планетата од која би сакал да потекнува. Пред прагот на убиецот со алиби, еден пердув се обидува да летне. Така изгледа прекрасното летно заноќување. Градот согорува во црвенилото на месечината и против пожарните скали чиниш водат кон рајот. Дури и тогаш, кога сите се симнуваат по нив. Благодарам. Драги поети, драги гости, драги стружани, ви благодариме што вечерва бевте дел од манифестацијата Мостови на Струшките вечери на поезијата. До следната наша средба на Мостот на поезијата, верувајте во чуда, изборувајте чувствотворно. Добра ноќ. Dear poets, dear guests, and dear people of Struga, we would like to thank you for being a part of the Bridges ceremony of the Struga Poetry Evenings. Until our next meeting at the Bridge of Poetry, we urge you to believe in miracles and to speak in the emotion-evoking language. Good night. Të nderuar poet, të nderuar mysafir, të dashur Strugan, ju falenderojmë që sonte ishit pjesë e manifestimit Urat të mbrëmjeve strugane të poezisë. Deri në takimin ton të radhës në Urën e poezisë, besoni në mrekulli dhe flisni sensualisht. Natën e mirë. Chers poètes, chers invités, chers citoyens de Struga, merci d'avoir participé ce soir à la manifestation PON, partie de soirée poétique de Struga. On attend notre prochaine rencontre sur le pont de la poésie. Croyez au miracle et parlez avec émotion. Bonne nuit.
Струшки вечери на поезијата од 24 до 28 август.